Мислите дека сите механизми не ги исцрпија, дека нема да ве хочат на разни начини? Ако размислуваме на тоа цел ден, кои се нивните средства, ќе не можеме да размислуваме кон нината како ние треба да чекориме напред. Значи, тоа што се случи со сопругата на Петар, тоа и не обедини малце повеќе сите нас, и тој срам не паѓа кај нас, паѓа кај некој друг. Кој се користи со такви средства, срамот е негото, а посебно на сопругата, која нема никакви допирни точки со цела оваа иницијатива. Значи, тоа не е обедини повеќе. Да, има некои притисоци, има некои закани, но тие се намалуваат. Постепено се намалуваат. Ја губат енергијата. Видоа дека пукаат во празно.